Чао на сите и добредојавте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате по насловот, во денешното видео одлучив да играм Dirty Jenga. Станува збор за игра со вкупно 39 предизвици, не се 69, туку 39. Океј. Воедно и игра наменета за луѓе или деца над 16 години. Поради тоа што претпоставувам дека масовно ќе почнете во коментарите под видеото да ме прашувате каде можете да купите ваква игра, односно Dirty Jenga, ова е Инстаграм профилот на кој што можете да си нарачате иста ваква игра. Ова е инаку друштвена игра, но јас одлучив сам заедно со вас да ја играм во денешното видео и се надевам дека успешно ќе се справам со сите предизвици. Поентата на играта е да ги наредиме овие дрвени плочи, вака една врз друга. На истите тие плочи се испишани тие 39 предизвици. Влечеме една по една плоча со цел да не ни се растури оваа форма, односно да не ни се распадне ова чудо. Имаме две опции, да го исполниме предизвикот или да се соблечеме, односно да соблечеме едно парче облека од нас, што и да имаме на себе. Како и да, јас не би да должам со најавата, ваљда разбравте што правам во денешното видео. Ако не сте разбрале, останете до крајот на истото и сигурен сум дека ќе разберете. Пред официјално да започнам со играта, не заборавајте да го заследите мојот Инстаграм профил, затоа што токму таму, веднаш по објавувањето на ова видео, ќе биде отворен гивауејот за подарување на една валка на Џенга, така што доколку сакате да учествувате, бујрум на мојот Инстаграм профил за да ги прочитате правилата за учество. Среќа! Вели, играта завршува само доколку кулата падне или некој од играчите е гол. Овде вели, забрането е да се вадат блокови од најгорниот ред. Тоа правило веројатно ќе го прекршам. Wish me luck. Еве, вака, ќе го извлечам ова. Па ја ќе се убијам. Не знам дали на оваа камера можам да ви го доловам моментот со предизвициве. Првиот предизвик вели тверкај. Јас буквално не знам да тверкам и мислам дека само може да се избламирам. А од друга страна мислам дека е премногу рано да почнам да се соблекувам у видео. Ова е баш онака зезнато. Нема везе, ќе пробам да тверкам. Упс. Леле, ама не бе, ова ќе ми падне, луѓе. Ау. Океј, успеав. Вели, јави се на родител и кажи дека си приведен. Со оглед на тоа дека моите родители се у другата соба, овој предизвик нема некоја поента, од причина што знаат дека сум дома. Ова пропаѓа. Меѓутоа е доста интересен предизвик, доколку би го играл некаде надвор со пријателите, би било интересно да им се јавам и да им кажам како сум приведен, затоа што они секогаш реагираат онака бурно. Леле, чека, ова можам. Ваљда можам. Аух. Леле. Морам да ви го покажам ова. Вели, одглуми ја својата омилена секс поза. Па ја дефинитивно не би сакал да се бламирам до тој степен вака на YouTube. Ова веројатно би го исполнил кога би бил со некои блиски луѓе. Меѓутоа, YouTube не е место за вакви ствари, така што сепак ќе соблечам една чорапа. Тоа најмалку боли за почеток. Океј, прв предизвик со соблакање. Останав без една чорапа, јуш сум се расчепил така. Одиме на следен предизвик, буквално се препотив, не ми е добро. Како би можел ја да го изведам ова, а да не ми тресне? Ау, човече! Ова е интересно, вели, со пантомима објасни го бројот 69. Во мојот случај ова може многу лесно да се реализира, од причина што јас на левата рака имам тетоважа, хороскопски знак на рак, само ќе покажам вака, така што, ете, се снајдов, еј. Ја стварно не знам како да го извлечам следниот предизвик. Постојат и предизвици кои нужно мора да се исполнуваат со уште некој, а со оглед на тоа дека јас сум сам во видеото, не знам како би ги реализирал тие предизвици, но доколку ми се паднат истите, ќе ги прескокнеме. Малку се плашам да не ми се распадне. Океј. Вели, баци го играчот од својата лева страна. Ми се падна еден од предизвиците за кој што пред малку ви зборував. Ете, ова пропаѓа. Мислам, нема потреба да се соблекувам, затоа што нема кого да бацам. Hello, darkness, my old friend. Јас сум хит, човече, блам живота. Ау, ова више не е добро. Ова више не е добро. Ух! Океј, одиме на у последниот ред, пошто тука ми е некако најбезбедно. Вели, одбери fuck, marry, kill од играчите. Уште еден во низа предизвици за кои ми се потребни соучесници, така што и ова пропаѓа. Е, сега стварно не знам што да извлечам. Можеби ова, ајде да пробам. Многу ми се, океј. Следниот предизвик вели: соблечи му ги чорапите на играчот од лево без да ги користиш рацете. Со оглед на тоа дека јас на левата нога сѐ уште поседувам чорапа, ќе пробам да го исполнам предизвикот на начин што ќе си ја соблечам чорапата без да ги користам рацете. Ова ќе биде језиво за гледање, така што се надевам дека нема да кринџате. Имам нешто на ум, така што ќе пробам со десната нога да си ја... Леле, што ќе правам после ако ми се падне некој предизвик за соблакање? Океј. У овој момент мислам дека што и да извлечам, кулава ќе ми се распадне, така што имам чувство дека сум при крај со играва, но како и да е, она што ќе го извлечам сега ќе го исполнам по секоја цена, затоа што не би сакал да се соблекувам повеќе од ова видео. Ајде ќе пробаме. Ау, човече. Не. Не. Ау! А, не, вели направи 10 склекови. Океј, каде да ги направам јас сега тие 10 склекови за вие да ме гледате? Ау! Не знам дали добро ме гледате, но се надевам дека ќе успеам вака оваа состојба да го исполнам предизвикот и да направам 10 склекови. Два, три, четири, пет, шест, седум, осум, ау, девет, 10. Океј, и одиме на следниот предизвик. Не знам, стварно веќе не знам што да извлечам, а да не ми се распадне кулава. Ќе пробам ова. Не, мислам дека паѓа. А со тоа што мислам дека паѓа, мислам дека ќе се исцепам целиот ако ми паднат. Дали? Дали? Океј. Па дали е реално ова? Вели, со лазење направи круг околу масата. Јас реално немам толку простор, меѓутоа ова е последниот предизвик во денешното видео, кој јас нема да го исполнам, така што ќе умрам. Океј, ми се распадна кулата, тоа значи дека играта завршува. Тоа е тоа, јас искрено се надевам дека ви се допадна денешното видео. Малку ми е непријатно што вака гол го одјавувам. Ви посакувам убав остаток од денот или вечерта. Кога и да го гледате видеото, не заборавајте да го заследите мојот Instagram профил за да учествувате во giveaway-от кој следува. А ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!